Малкумина знаат дека во минатото во Охрид и во неговата околина имало дури 365 цркви и токму затоа градот бил споредуван со Ерусалим. Едно од тие цркви е и преубавата црква Света Софија, која со својата средновековна архитектура и уникатните фрески представува една од најзначајните знаменитости не само во Охрид, туку и во Македонија. Внатрешноста на црквата е зачувана со незините фрески од 11-тиот, 12-тиот и 13-тиот век, кои го представуваат врвот на византиското фрескосликарство во своето време. Главниот дел од црквата е изграден во 11-тиот век, додека надворешните надоградби се изградени по наредба на архиепископот Григори во 14-тиот век. Црквата посветена на Света Софија, тоест на Христос како божествена премудрост, е подигната врз темелите на старата сакрална градба во времето по големата мисија на браќата Кирил и Методи, кога македонските словени го примиле христијанството на словенски јазик. Црквата е една од најголемите средновековни цркви и долг временски период била седиште на Охридската архиепископија, која својата црковна власт ја протегала од Дунав до албанските брегови и Солунскиот залив. Кон крајот на 10-тиот век, во времето на цар Самуил, служела како катедрала, но точната година на незината изградба не може да се утврди, затоа што не е зачуван ниту еден надпис. Денешната црква, која се наоѓа во стариот дел на Охрид, за време на Отоманската империја, била претворена во џамија. Исто така, се знае дека сликарскиот украс го добила во времето на архиепископот Лев, пред средината на 11-тиот век, кој воедно бил ектитор на сликарската декорација во црквата, но и ја проширил архитектурата на храмот. Света Софија, како голем архитектонски и сликарски споменик на средновековната уметност, преживеала неколку столетија со големи оштетувања, но благодарение на интензивните зафати за заштита, познатата Охридска катедрала е спасена од понатамошно распаѓање. Денес, таа е отворена за посета и во неа се организираат разни културни настани, а посетителите имаат можност на лице место да ја видат средновековната историја на Македонија и Централниот Балкан во текот на неколкуте векови. Убавото Охридско езеро во текот на целата година собира илјадници посетители од различни земји. Една од неговите несекојдневни историски знаменитости е и заливот на Коските, во јужниот дел на езерото, крај кој се наоѓа и музеот на вода. Овој музеј се наоѓа на платформа чија што површина опфаќа 8500 метри квадратни, за која се предпоставува дека имала околу 60 куќи, ја открива вистината за преисториската населба која постоела меѓу 1200-та и 700-та година пред новата ера, поточно, во железната и бронзената доба. Музеот исклучително детално го опишува начинот на живот на преисториските жители. Во минатото, оваа населба се наоѓала токму на ова место, а денес се реставрирани неколку куќи кои се позиционирани на 5 метри над водата, поврзани со брегот,
преку мост. Стапнувајќи на местото на кое живееле нашите предци, чувството е неверојатно. Наколните населби биле градови правени на платформи, кои стоеле на дрвени колови, забодени на дното на езерото. На тие наколни платформи се наоѓале куќите на преисториските луѓе, кои со подвижен мост биле споени со брегот. Самите куќи се изградени од кал и испреплетени гранки на дрвени штици. Така се образува една голема површина, која изгледа како огромна тераса на неколку метри над водата. Жителите на овие населби се занимавале најмногу со риболов, но и со земјоделство и лов. На ова укажуваат разните садови и предмети од керамика и камен, пронајдени и на суво и под вода. Едно време, во секоја куќа имало дупка на подот и така рибарите можеле да пуштат кофи во водата и да чекаат свежо фатена риба. Тогаш, рибата била главен начин за прехранување. Во секоја соба пак, можат да се најдат животински кожи, орудија, места за готвење, направени со автентичен изглед. Последните години на 20-тиот век во Македонија се разви до тогаш една непозната област, подводната археологија, и набар го доведе до неколку значајни откритија. И токму чудното место во Охридското езеро со години е предмет на археолошки истражувања. Така се откриени многу животински коски, па поради тоа, туристичката атракција е наречена Остров на коските или Залив на коските. До музеот на вода се наоѓа и реконструирана римска воена тврдина. Локалитетот нова преисториска наколна населба е на полуостровот и автокампот градиште на длабочина од 3 до 5 метри. Најблискиот колец од вкупно 6000 откриени е на 12 метри во езерото, со што се предпоставува дека тоа е колец од мостот што ја спојувал населбата. На 17 километри јужно од градот Охрид се наоѓа селото Трпејца, или како што туристите сакаат да го нарекуваат, македонското Сентропе. Селото е сместено во подножијето на планината Галичица, веднаш покрај патот кој води од Охрид до Светинаум, во една природна вдлабнатина меѓу карпите на источниот брег на Охридското езеро, на надморска височина од 695 до 750 метри. Трпејца е стара повеќе од 10 века, мало село, но со голем дух. За Трпејца се раскажуваат повеќе легенди. Една од легендите вели дека името Трпејца доаѓа од зборот трпеза, затоа што во дамнешни времиња кога аџиите оделе кон манастирот Светинаум, застанувале во селото и во чест на многуте монаси кои живееле аскетски живот, поставувале трпеза.
Друга пак легенда, пренесувана од колено на колено, зборува дека порано во селото се живеело толку сиромашно, што луѓето трпеле за леп и по неколку недели. Токму по тоа трпење било крстено селото и селаните, легенда која најчесто ја кажуваат трпејчани. Порано трпејчани живееле само од риболов, но често се случувало со денови да не уловат ниту кош риби. Преживувале и од трговија, купувале сол од Поградец и го продавале во Охрид. Но и покрај големата сиромаштија, трпејчани останале во своето село. Денес, Трпејце има стотина куќи и околу 500 жители. Веќе цел еден век ги пречекува и испреќа влюбениците во утринските далги, гостолјубива и тивка, полна со езерска магија. На околу 30 км од Охрид, во непосредна близина на македонско-албанската граница, на висока карпа на дезерото, во националниот парк Галичица, се наоѓа црквата Свети Наум и истоимениот манастир. Го изградил епископот Свети Наум, соработник на Свети Климент Охридски, на крајот на 9-тиот и почетокот на 10-тиот век. Подрачјето на кое се наоѓа манастирот Свети Наум е едно од најубавите на Охридското езеро. Иако до него води асфалтен пат, сепак неповторливо е чувството доколку дотука се доплови со брод. Собирајќи околу себе голем број монаси, тие во овој манастир ги преведувале светите книги, го изучувале православието и заминувале на мисионерски пат, прво низ јужниот Балкан. Свети Наум бил ученик на словенските апостоли Кирил и Методи и еден од петтемината кои најревносно соработувале со нив. Свети Наум во манастирот ги поминал последните години од својот живот, починал на возраст од 80 години и бил погребан лично од Свети Климент во манастирската црква. Легендата вели дека неговото срце и денес чука во ковчегот.
Над неговата гробница се наоѓа композиција која ја прикажува неговата смрт. Историските списи зборуваат дека Наум бил мудар учител, единствен раководител на монасите, одлучен подвижник, чудотворен молитвеник и духовник. Посебно се посветил на преведување на Светото писмо и останати црковни книги од грчки на словенски. За Свети Наум се тврди дека правил чудеси и за време на животот и по смртта, а на неговите мошти и денес им се припишуваат чудотворни моќи, особено исцелување од тешки болести. За бистрата вода на билјанините извори, народот пропеал многу песни, но постои само една легенда, прераскажувана до ден денешен, која се поврзува и со настанувањето на Охридскиот чун. Имено, некогаш во дворецот, под езерото кај студенчишта, живеела вилата Езерка, ќерка на дедо Караорман. Вилата Езерка царувала на езерото и постојано им пречела на рибарите, превртувајќи ги нивните чамци, а уловената риба ја враќала во езерото. Таа била многу завидлива и еден ден ја грабнала убавата мома Билјана, внука на дедо Чун, и ја однела во својот дворец, за да си поигрува со неа. Убавата Билјана цела ноќ плачела од тага и незините солзи се претвориле во извори, кои понатаму биле наречени Билјанини извори. Дедо Чун, за да ја победи вилата Езерка, направил голем чамец. Од една страна веслале 6-7 луѓе, а само еден крмел. Вилата Езерка не можела да го преврти овој голем чамец и со него дедо Чун ја спасил убавата Билјана. Така, по дедо Чун, големиот чамец го нарекле Чун, кој по својот изглед е единствен во светот.